Странски туристи се возат низ Хавана, отпоздравувајќи ги минувачите. Yo no soy de los más trabajadores, pero puedo hacer. Не работам многу, кога работам напорно, тоа е 3 до 4 часа на ден, понекогаш и до 5 часа, но работам помалку, со помалку стрес. Карлос Хернандес е меѓу оние кубанци со чувство за бизнис кои заработуваат возејќи странски гости во своите шест децении стари автомобили. Este edificio acá es el Ministerio del Interior. Ова е зградата на Министерството за внатрешни работи со портрет на Че Гевара и натписот „За вечната слобода“. Објаснува додека не вози низ Хавана. Напливот на туристи нему и на другите како него им овозможува да направат брзи пари. Заработуваат повеќе од една просечна месечна плата со само еден час развезување на туристите низ стариот дел на престолнината. Todos los turistas dicen lo mismo. Сите туристи го велат истото. Доаѓаме пред да пристигнат Американците. А Американците се веќе таму, во сѐ поголем број. It's a little easier. We're here on an educational exception. Овде сме на образовна програма. Дојдовме со крузер, со професори кои држат предавања за историјата и културата. Секој ден одиме на некоја тура. Culture. Every day we have. I think the people and the businesses will convince. Американскиот народ и бизнис заедницата ќе го убедат Конгресот. Парите го имаат главниот збор во Америка, велат овие странски туристки. Откако се нормализираа односите со Вашингтон, се чини ништо не е како порано. Но Хернандес е дециден во едно. Cubano tiene su orgullo. El cubano es orgulloso de Кубанците ја имаат својата гордост, горди се на големите постигнувања на револуцијата, како што се медицината, образованието, националната безбедност. Нема да го загубат тоа. Yo no creo que eso se vaya a perder. Американскиот претседател Обама неодамна ја посети Куба како уште еден историски чекор кон трајно закопување на воените секири. Тоа особено го чувствува хотелската индустрија. Се градат многу нови сместувачки капацитети. Но од друга страна, туристичкиот бум е одговорен и за големото поскапување на цените во хотелите. Por una noche es 504. Тоа малку го засега Хернандес, сѐ додека заработува повеќе од просечна плата со само еден час возење на туристите.